Малце да се опуштиме со пивце, не знам се тоа. Сега се загреваме, прв ден, четири дена. Сега малце со пивце, па скариче, па утре пак, задутре недела, гости ќе ни дојдат, па така. Ова манифестација ја оценувам десетка, можам да кажам дека се е супер, баш ко што треба, баш и годинава се надеваме дека ќе биде и повеќе од тоа од очекуваното. Очекуваме гости од секаде, од другиве градови и надвор од државата. Преубав е Биофестот, како прва ден и вечер, преубаво како што гледате на масава, и е преубаво, и така се надам дека ќе биде и утре и други ден и подруги ден ќе биде. Забавно. Забавно, да мениме малце од секојдневието. Да не беше така добро, немаше да се 16 години. Ми се бендисува. Секогаш има луѓе од различни места, не само од Македонија, гледам дека има и од надвор. Супер, забавно, интересно. Да, да, пивце си пиеме, лабавко. Од далечна Австралија, Перт, Western Australia. И секоја втора година идиме тука за Пиво Фест. Пиво Фест е многу убаво и затоа си идиме овдека стално. Го посетуваме и поздрав до сите наши македонци во нашата златна Македонија. А си дојдов за овај фестивал, оти многу ни се свидува. Секој година скоро си идам јас. Но ти сакам, Македонија сакам. Ние не живееме тука, али си идиме традиционално од одмор и можеме да фатиме за Пиво Фест да бидиме тука. Од Шведска. Од Прилеп нема Шведска живееме. Одлична. Ова што се дешава овде горе го нема. И баш ни е мило. Овде идеме малце да се опуштиме. Очекуваното се остварува. Значи, во рамките на можностите се. Се очекува од цела држава гости и сме спремни во сите рамки, во сите можности за од пиво и скара. Значи, доста добро поминавме до сега, од 8 сатот кога почнавме, значи има доволно работа. Тајната е во прилепскиот амур, подготовката, ферментацијата, плескавиците. Пиво Фестот секогаш имал супер организација, секогаш било се како што треба, и од технички и од организациски аспект. Целата организација вака тука у градов е супер сега за сега и мислам дека добро ќе помини целиот